Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија ве повикува на голем масовен собир на 21 март, ден вторник. Јасно, гласно и недвосмислено. Сите заедно, граѓаните на Македонија, пред комесарот на Европската Унија Јоханес Хан, да кажеме не за влада која ќе работи според тиранската платформа. Не за рушење на унитарността на државата. Сите заедно да ги представиме нашите црвено-жолти линии. Кога ако не сега?